Да се отвореше афера. Абе, каква афера, да се дојдеше само до сознание, шепот, навестување, сомнеж, дека некој на државната клиника во која било европска земја, дека некој било кој им давал на болните шекерна водичка во замена за цитостатици или, нели, некоја биолошка терапија, најнова, најскапа за рак, па досега таму ќе беа затворени десетица луѓе, почнувајќи од министри, директори, па до задната хигиеничарка, ако постои сомнеж дека и таа била вмешана. А би оној што наплаќа доле за паркинг ќе го уапсеа, и него што го пропуштил возилото со ове лековите кога идело према граница, косовска граница. Но тоа е така во нормални земји, каде што се знае црвената линија и каде што таа не смее да се преминува, па макар и по секоја цена, па макар и лоби групи да притискаат, и подземје, надземје, политика, курац, палац, и сам Господ Бог да сака да се симне, бе, не се проаѓаат тие црвени линии. Едноставно, ќе пукнеше целата работа и ќе мораше да се разреши. Во оваа релативизирана северна козоебина на Тачи, на Али, секој криминал и загуба на човечки животи трае три дена и после, нели, нормално се формира комисија. Горат луѓе, оп, комисија, никој не е крив. Гинат луѓе, нели, заради неисправни автобуси, оп, комисија, никој не е крив. Па горат луѓе, нели, во, не знам, разни варијанти, горат луѓе, па комисија и пак никој не е крив. Нема веќе ни луд јебо збуњенок. Сега е убио хатом и нехатом онај кој се прави луд, и збуњенок, и нормалнок, и невинок. Додуша, работи само онаа предавничка на историска комисија од комисија. Е, таа си ја работи работата здраво, таа историската комисија, да. Македонија е во најхаотична и разрушена фаза откако помниме, ние што сѐ уште сме живи, не баш здрави, затоа што сите сме психички одамна отидени. Не пукна психата, растурени сме, шизофренични. Системски државата и земјата ни е разурната до темел. Јасно ни е дека е разурната како со атомска бомба, но македонското секојдневие, она на кое се вадиме кога зборуваме за тоа зошто си ја сакаме татковината, веќе не е за оправдување, затоа што е непрепознатливо. Да се потсетиме дека во рок од не пол месец, како прво се пукаше во најголемиот трговски центар среде бел ден и не се најде виновникот, значи типот шета наоколу и може пак слободно да почне да пука кога сака повторно, нели? Дека носи маска, бе. Нема да може да знаат кој е тој, многу просто. А потоа дознаваме дека со години некој им ја заменувал терапијата на пациентите болни од рак, онаа скапата терапија што си ја плаќале, истата ја препродавал на Косово. Косово, секогаш Косово се јавува тука. А, тоа, да, модерна држава, демократија. И нема обвинет. Сите директори се на своите места, луѓето се умрени во тешки маки, ама нема обвинет. Оние од царина се фалат како фатиле не овие шверц на филери, ботокси на граница, ама не спомнуваат за оваа биолошкава терапија, како им поминала низ прсти, тоест, додека мижале, веројатно, преку граница за Косово. Потоа киднапираа и дете и го убија за време на најголемиот безбедносен настан во држава во последниве 30 години. Ова нема врска со секојдневната политика, но има врска со политичката вмешаност во сите случаи. Ова се опашки на катастрофални државни политики на неколку политички гарнитури. Ова е политички концепт на премолчување, одобрување, нечинење, прескокнување, протежирање, но и здружување заради заедничка корист, заради крвави, нели, пари. Ова е резултат на една долгогодишна неказнивост и заштитеност на поединци од страна на државата. Нели, заради нивна директна или индиректна корист, овие поединци актери во настаниве кои се директно или индиректно поврзани сега, некогаш или секогаш се поврзани со политичарите и нивните функции. Ова не се случува без знаење, без учество, влијание или директна поврзаност на икс политичари низ историјата со патиштата на овие актери, патишта кои на многу места се пресретнувале, се соединувале, се раздвојувале, имале дефинитивно влијание и насочување на правецот и настаните до кои денес, за наша голема жал, се доаѓа. Овие настани, како и 99% од настаните во Македонија, се во врска со одредена политичка констелација и одредени политичари кои се во секоја скисната манџа на која бзди нашава држава. Во овие настани нема, а бога ми ни во ниеден настан во Македонија, нема злостор од користољубие, злостор од страст или злостор од небрежност. Нема Поаро, нема Агата Кристи, нема Шерлок Холмс. Овде е сѐ како во српска серија, каде што сѐ што се случува има класичен балкански вез, ред крв, ред политика. Политичари, ред политичари, ред неказнивост. Ова е страшно, затоа што и од ова е метастазирана државата. Ова е ракот кој ги зафатил сите ткива. Ова значи дека народот не може да му верува на никого, затоа што на крајот на денот, зад секое злосторство стои некој политичар, вмешан е некој политичар, а веќе почна и директно да ги извршуваат, и тоа од најгнасен тип. Дали има лек? Лек. Ако и него не го прешврцувале во Косово, може и да има. Дали има лек за ракот ако ви го заменат лекот со шеќерна водичка? Е, тогаш нема. Значи, и Менгеле бил политичар. Бил член на Националсоцијалистичката партија на Хитлер. А може и не треба да се надеваме на лек. Барем не од позиција на тастатура. Тастатурата е под метастаза дефинитивно. Готово е, бе. Готово е. Собирајте си ги парталите и auf Wiedersehen.